Во пресрет на светскиот ден на борба против сидата, 1 декември, Ротара клубот од Битола традиционално организираше настан преку кој на младите луѓе сака пред се да им ги потенцира негативните навики преку кои се пренесува оваа болест. Ротари клубот од Битола ќе врши на некој начин едукација кратка по однос на што представува сидата, по однос на како да се заштитат од сидата. И на крајот ќе биде се проследено со една мала забава. Се проценува дека над 38 милиони луѓе во светот живеат со ХИВ или СИДА. Половината од новите случаи се млади луѓе од 15 до 24 години. Во некои делови на светот стапката на инфекцијата со ХИВ и СИДА рапидно расте и СИДА представува главна причина за заболување и за смртност. Заеме се работи за една глобална пандемија светска, кој што засега човештвото и како што знаеме се уште не постои лек за неа, за сидата и за вирусот на сидата. Се прават напори нели за ознаоѓање, но во овој момент се уште единствено оружје наше е превенцијата. Значи превенција, односно знаењето за овој вирус, како се пренесува, кои се начините негови, значи и како да се заштитиме. Оно што би сакал да го потенцираме, се уште во светот постои недоволна информација за овој вирус. И постои на нелини предрасуди и на некој начин стигматизација и на оние кои што се ХИВ позитивни. Сидата е неизлечива болест и покрај залагањата на многу научници ширум светот досега не е пронајден сигурен лек ниту пак вакцина. А начините на заштита од сидата се многу едноставни, но сепак бројката од илјадници луѓе секојдневно заразени е загрижувачка.